Не, не сум изненадена, бидејќи трендот на непотизам и фамилијаризација на вработувањето не запира во Македонија и се израдував за акцијата или реакцијата на антикорупциска комисија, така што не знам ова со метливе. Така изгледа некако драматично, ама ја не знам колку метли до сега требаше да се искршат. Јас не видов епилог од ветувањата, ова е круна, бидејќи и шефот на штабот на мојот противник е една од фамилијарните икони во случајов, околу вработувањата. Тоа нема ништо заедничко со европските стандарди, напротив, што значи, изгледа, ткивово политичко е длабоко инфицирано. Професорке, многу ретко го, можеби ниту еднаш не го коментиравте ова мандатите на Иванов, неговото работење. Имаше неколку скандали поврзани со финансиското работење, кравати па поклони. Дали ќе направите ревизија на неговото финансиско трошење и како ги коментирате неговите два мандати, како претседател? Претседателот не може да ревидира финансиско работење, затоа има овластени органи во Република Македонија. Јас верувам во антикорупциската комисија, тоа е нејзина работа.